За денеска е најавено замрзнување на цената на оризот и на јајцата во Македонија. Што велат на тоа? Дел од живинарските фарми во земјава, како најголеми производители на јајца. Во студиото е Абдулезел Догани, директор на Везе Шари. Господине Догани, добро утро, добро дојавте во студиото. Добро утро. Кој е вашиот прв коментар од како чувте вчера дека владата на денешната седница ќе донесе одлука за замрзнување на цената на јајцата? Бред, ние се согласуваме со одлуката на владата и ќе почитуваме во целост. Сепак, времењата се такви и ние како производители мораме да покажеме одредено ниво на обществена одговорност во дадената ситуација и да бидеме солидарни и со владата, и со потрошувачите, вкупно во целата таа приказна, и ние немавме ни намера во овој период да поскапуваме јајца. Уште помалку во периодот пред великденските празници и рамазанските празници. Сепак мислиме дека не би било ни фер, ни коректно кон нашите потрошувачи кои ни се верни преку цела година, сега да го искористиме тоа за да правиме одредена плюс добивка. Во ред, велите дека ќе ја почитувате одлуката. Да. Големо, всушност и немате избор, морате да ја почитувате, што станува одлука, станува збор за одлука на влада. Апсолутно. Меѓутоа, веројатно сакавте да кажете дека нема да реагирате револтирано како што тоа го направија производителите на леп, па бараа начин, па бойкотираа со отсуство на бел леп на пазарот во неколку денови по одлуката за замрзнување на цената, но додавате дека немавте намера да ја зголемите цената. Дали тоа значи дека одлуката на владата е бесполезна? Нема цел? Не, во ред е, владата е во ред да ја донесе таа одлука во даденава ситуација, сепак може. Не можам да тврдам во сите, во името на сите производители дека можеби не сак немаше да речеме да искористи да ја зголеми цената во овој период. Јас можам да зборувам за поголемите фарми кои што се присутни, со кои што сум разговарал. И можем да ви кажем, еве, последната корекција на цените на конзумите јајца беше во август минатата година. Ние од тогаш не сме ја променили на цената на јајцата, нити на голем, имаше некое благо намалување, меѓутоа неприметно. Во ред одлуката на владата, сепак мора, нели, самиот министер рече, јас не дека не верувам, вика, на бизнес секторот, меѓутоа сепак ајде да преземе одредена мерка во насока на заштита на потрошувачите. Јас пак велам, апсолутно прифатлива одлука. Се согласуваме со одлуката, не само значи да кажеме дека ќе ја почитуваме, него се согласуваме со таа одлука и ние ќе се придржуваме целосно до тоа. Кога станува збор за поскапувањето од август, за колку проценти е поскапеа јајцата од минатата година, од почетокот на годината до сега? Значи во август некаде корекцијата се случи некаде околу 25 до 30%, зависи од производителот. Зошто толков голем скок во август? Затоа што тогаш беше оној енергетскиот шок ценовниот, кога нели цената на енергенците отидоа многу горе и имаше еден цел ланец на поскупување. Значи да бидеме јасни, електричната енергија во нашето производство е можеби минимално влијание, имаше, меѓутоа има други елементи кои што влијаат на производствената цена. И во тој даден момент се што се случуваше во глобални рамки, па и во регионот, значи цените на другите пропратни работи отидоа многу горе. Значи амбалажата. Во истиот момент имаше некаде 40 до 50% зголемување на цените. Да ви давам еден, да речеме, пример. Сојата, која што е една од суровините кои што ние немаме во Македонија, увезуваме. И таа, да речеме, беше со цена од 530, 540, 550 евра, стигна до 640, 650 евра по тон. Да ви доловам, значи еден тон не е ништо во нашето производство, да речеме 25 тона е неделно наше производство само. Покрај тоа транспортните услуги, да речеме, преку океанските земји или бродскиот транспорт, слушавте, нели имаше многу коментари дека транспортот поскапи. И сето тоа влијаеше на цената на основните суровини. И тоа се случи нагло во тој период. Да ви доловам еден пример. Ние увезуваме амбалажа. Ја нема во Македонија, ја увезуваме од реномиран светски произведувач и тој не ги диктира цените. Не само што поскапија цените, него тие дадеа во даден момент дека секој месец на постоечката цена што ни е договорена, ќе имаме енергетски додаток на цената. Што значи тоа? Во даден момент, да речеме на 1000 парчиња, вие овој месец ќе имате плюс 32 евра да платите. По другиот месец 17 евра, по четвртиот месец 15 евра. Добро, која е реалната цена на јајцата во земја? Ова тоа, сега, актуелната? Тоа е многу тешко да се каже. Мислам дека има простор да се оди нагоре. Меѓутоа и сега правите профит? Да, сме рентабилни, сме во ред, сме ги намалиле
маргините или на профитабилноста. Има простор да се оди со намалување на цената? Со постоешките цени на суровините, мислам дека во моментов не постои можност да се оди надоле. Замрзнувањето значи дека ќе остане оваа цена? Ќе остане на цената што имаме сега, секој производувач. Не очекувате да се земе некоја просечна цена во февруари или март, некоја фактура кај што имало пониска цена или немало такво нешто? Ама тоа ви кажувам, значи од август наваму ние немаме варијација на цените. Значи од август истите се фактурите и во септември, и во октомври, и во ноември, и во декември, и во јануар. Значи која год да се земе како цензус е во ред. Зошто не се размислува за намалување на цената на јајцата? Затоа што интересно за потрошувачите. Да, ама ние и сега сме на минимални маргини или на профитабилност. Ви кажав, значи не е само цената на струјата. Ја се уште амбалажата ја плаќам скапо. Се уште транспортните услуги ги плаќаме скапи. Оперативните трошкови се високи. Значи, ако имавме во делот на дистрибуцијата до пред година, година и пол дена, 5,5% до 6% влијане на цената, сега имаме, ни еден од нас не е под 10%. Значи, тоа мора некаде да се калкулира. Инаку, да, гледате цените во регионот, сите се поскапи од нас. Значи, ние не сме најпаметни од другите попаметни, значи сепак и тие ги користат. Може да се случи недостиг на јајца на домашниот пазар? Не би требало да се случи недостиг на јајца, значи ние имаме договорни обврски кон нашите трговци, ланците на маркети, мали потрошувачи со кои што имаме долгогодишни договори каде што ние мораме да ги испорачиме тие количини на конзумнијаци како што се договорени, инаку би имале нели негативен фидбек во делот или на комерцијалното работење. Имаме мал процент на договори кон надвор, кон за извоз со кои што со години работиме и ние мора да ги почитуваме тие договори. Во Грција најмногу тоа... каде? Како? Во Грција каде најмногу извезуваат? Значи извезуваме за Хрватска, извезуваме за Грција, ние како компанија извезуваме најповеќе за НАТО силите, пошто сме одобрени за НАТО и најповеќе извезуваме во Косово, во базите извезуваме во Инџили, во Турција, значи имаме одредени и тоа е се договорни работи кои што мора да ги почитуваме. Вие како... Ама тоа е да речеме некои 15-20%, еве во некои фирми 30% од... Како живинарска фарма која произведува над 30 милиони јајца годишно, да, сте едни од најголемите на домашниот пазар. Така. Сметате дека одлуката на владата за замрзнување на цената е задоцнета? Така велат поголем дел од потрошувачите? Се, не би можел да коментирам. Вие се сеќавате дека и лани имавме во март, април, мај, имавме замрзнати цени на конзумните јајца. Ама тогаш беше многу тешко. Тогаш цените беа многу ниски, некаде околу 5 до 5,5 денари беше цената на јајцата, беа замрзнати цените со се трговските маржи и можеби живинарството во тие 3-4 месеци го имаше многу тежок период, бидејќи цените одеа цело време нагоре, а ние сите работевме со закупа. Тогаш работевме со закупа. Меѓутоа ја испочитувме до крај и пак имавме конзумни јајца на пазарот. Во актуелната ситуација што е најголем предизвик за живинарството во земјава? Во која смисла предизвик? Најголема тешкотија, нешто што треба да се преброди и да се... Кажав, значи, стабилизирање на цените на основните суровини на светските перси. За жал, во овој момент, навистина сме во тешка ситуација за да можеме да процениме или да проектираме производна цена на нашите производи кроз призма за 3-4 месеци, затоа што не знаеме што ќе се случи со пченката, што ќе се случи со својата, што ќе се случи со енергенци, што ќе се случи со амбалажа и со сето тоа што е врз условно сме зависни од увоз. Значи вие немате производство на премикси. Вие немате производство на адитиви во Република Македонија. Све увезуваме. Која е просечната цена на кутија со 10 јајца во Македонија на пакување? Па од 10 до 11 денари зависи од производителот и не, цела табла, значи јајцето би било 10 до 11 110 денари за... да, за цело пакување. Табла со 10. Значи 110, све зависи од трговецот и зависи од производителот. Имате и 99 денари, имате 110 денари, зависи од класата, имате и 95 денари или M, L, зависи од која големина и која пакување. Меѓутоа, дефинитивно десетката е скапо пакување. Господине Догани, ви благодарам многу за гостувањето во Утринската на Телно. Ви благодарам и јас.